Дека Заводот за инфективни болести работи совршено под министерот Таравари, се докажа уште еднаш и тоа од самиот Таравари. Имено, министерот за здравство и кандидат за градоначалник на Гостивар објави дека и во неговиот роден град е забележан синдромот Боцевски, за кој здравствените власти се надеваат дека е целосно изолиран откако пациентот Зиро, односно самиот Ивица Боцевски, беше пуштен како амбасадор во Бразил. Таравари овој синдром го лоцираше кај неговиот противкандидат Асаф Адеми, кој порано бил член на ДУИ, а сега е кандидат за градоначалник од БЕСА. Ваквиот синдром, како што вели науката, се јавува кај еден пациент, па потоа тој може да се префрли на неговите најблиски, со што е можна миграција од една партија во друга. При ваквите миграции, како што велат медицинските експерти, кај јатото се јавува амнезија, што тие го губат помнењето за претходните политички активности.